Вие сте со SPS на Македонски. Слушнете повеќе прилози на sps.com.au/Macedonian. Во овој билтен бројот на загинати во Газа надмина 40.000. Државниот директор на либералите на Нофижен Велс, Ричард Шилдс, е отпуштен од работното место. Македонскиот премиер Мицкоски вели дека поранешни владени функционери се обидуваат да ја дестабилизираат државата. И брейкденсерката од Австралија, Реган, го коментираше својот настап на Олимписките игри на социјалните мрежи. На SPS на Македонски следуваат вестите за 16. август, јас сум Ана Коталеска. Комесарот за човекови права на Обединетите нации Волтер Турк вели дека бројот на убиени палестинци во Газа представува мрачна пресвртница за светот. Неговите коментари следат по најава на здравствените власти во Газа дека бројот на убиени палестинци сега надмина 40.000. Израел вели дека презема значителни мерки на предпазливост за да ги намали цивилните жртви и ги оспорува бројките најавени од Министерството за здравство на Газа. Господин Турк вели дека околу 130 палестинци се убиени дневно во Газа од почетокот на израелската офанзива на 7 октомври, како одговор на смртоносниот напад на Хамас, кој резултираше со над 1200 смртни случаи од израелската страна. Most of the dead are women and children. This unimaginable situation is overwhelmingly due to recurring failures by the Israeli Defense Forces to comply with the rules of war. Сојузната опозиција на Австралија бара темелна истрага на правилата за доделување на визи и за тоа дали сочувствувањето со Хамас треба да биде валидна причина за одбивање на визи. Повиците доаѓаат по притисок од страна на Питер Датон за целосна забрана на миграцијата од Газа поради загриженост за националната безбедност. Прашањето за визите се интензивираше кога шефот на Австралиската безбедносна разузнавачка организација ASIO, Марк Бургес, сугерираше дека индиректната поддршка за Хамас може би не е доволна причина за одбивање на визи. Министерот за образование Джейсон Клер изјави за Канал 7 дека тој има доверба во проценката на ASIO пред она на господин Датон. Тој вели дека за Датон целта е да се потикне страф и поделеност во државата. А ова не е првиот пат тој да нападне доселеници, дали кинези, индици или палестинци. I trust Mike Burgess and the team at ASIO to keep our country safe. If there's a choice between him and Peter Dutton, I'll back Mike Burgess every single day. The fact is, you know, what Dutton's on about at the moment isn't about security, it's about politics. It's just about stoking fear and division in the country. This is what he's done all his life, just attack migrants, whether it's Chinese, Indian, New Zealanders or now Palestinians. He's basically Pauline Hanson without the personality. The other thing that the ASIO boss said is turn the language down, that inflamed language can stoke violence in the community. What Peter Dutton has done here is the opposite, effectively give the middle finger to the boss of ASIO. Нов проект на сојузната влада, наречен Trust Exchange, кон крајот на годинава ќе има возможи на австралиците да користат нова технологија за дигитална идентификација. Технологијата ќе биде достапна преку дигиталниот паричник MyGov на мобилен телефон и ќе може да се употребува во процесот на аплицирање за работа или изнајмување. Ке складира информации како датум на раѓање, адреса, државјанство, статус на виза, квалификации, професионални дозволи или дозвола за работа со деца, како и други информации кои веќе ги има владата. Информациите потоа ќе бидат префрлени за верификација со помош на она што се нарекува дигитален токен, што значи дека бизнисите нема да треба да чуваат копии од лични документи.
Државниот директор на либералите на Norwegian Wells, Richard Shields, е отпуштен поради тоа што не номинирал 140 кандидати за локалните избори, што би можеле да ја чинат партијата 50 места на престојните локални избори. Од партијата побарале господин Shields да поднесе оставка, откако не ја исполнил неговата клучна одговорност, што лидерот на либералната партија на Norwegian Wells, Mark Speakman, го нарече едно од најлошите дела на лошо управување во историјата на партијата. Well, the first rule of getting elected is actually nominating. And as we know, because of a monumental debacle, that hasn't happened in a number of local government areas here in New South Wales. I'm disappointed, indeed I'm furious, on behalf of those candidates who have missed out, including sitting councillors, on behalf of our Liberal Party members who work so hard to get Liberals elected, and on behalf of the general public in those areas who we thought were entitled to have Liberal candidates offered as a choice. Пратеници од редовите на Зелената партија ја критикуваа сојузната влада за незината неподготвеност да преговара за закони за луѓето кои страдаат поради станбената криза. Новата министерка за домување, Клер О'Нил, ги отфрли политиките предложени од зелените, како што е замрзнувањето на кириите или изголемување на финансирањето за социјални станови. Тоа доаѓа откако Резервната банка објави дека каматните ставки ќе останат на 4,35%, што дополнително го зголемува притисокот врз собствениците на куки и киреджиите. Во изјава за Sky News, портпаролот на Зелената партија, Макс Чандлер Мейдер, вели дека ситуацијата само ќе се влоши. Според него, најмногу ќе страдаат најранливите. The reality is, if they continue down this path, that's more single mums evicted onto the street because they can't afford the rent, more young people giving up on ever being able to afford to buy a home, more rough sleepers on our streets and tents popping up in parks across the country. I mean, this is becoming a bit of a sick joke that we have a Labor government that are giving $165 billion in tax handouts to property investors and can't even negotiate with the Greens to spend a little bit more on public and affordable housing. Македонскиот премиер Христијан Мицкоски вчера пред новинарите рече дека дел од поранешните владини функционери кои располагаат со милионски суми, а за кои постојат индиции за криминал, се обидуваат да ја дестабилизираат меѓуетничката хармонија во државата. Индиции имаме за елементи кои што располагаат со огромни милионски суми на пари, дел од нив се и високи функционери во поранешни влади, и кои што се обидуваат да мобилизираат луѓе на терен, во најголемиот дел да манипулираат, и она што мене посебно ме загрижува, се обидуваат да провоцираат етнички конфликт, односно да ја дестабилизираат етничката, меѓуетничката хармонија во Македонија. Дуи, пак во сообщението за средбата меѓу Али Ахмети и евроамбасадорот Дейвид Гир, обвини дека обидите за дестабилизација доаѓаат од владата. Во сообщението понатаму се вели, цитат, господин Ахмети зборуваше и за тенденциозните предупредувања на премиерот Мицкоски за дестабилизација, истакнувајќи загриженост за можно намерно владино исценирање, преку обвинувања на други со цел да се дефокусира јавноста од потврлувањата на власта. Светската здравствена организација соопшти дека случајот на Mpox, откриен во Шведска, е поврзан со појава во Африка. Тоа доаѓа откако Светската здравствена организација прогласи вонредна состојба во здравството. Поради вирусот Mpox, предходно познат како мајмунски сипаници, по зголемување на бројот на случаи и ширење на вирусот од Демократската република Конго во соседните држави. Варијантата откриена во Шведска полесно се шири преку близок контакт, вклучително и сексуален контакт, и сега е откриена само во Африка. Доктор Маргарет Харес од Светската здравствена организација вели дека брзото ширење низ Африка представува проблем и за остатокот од светот. And these are countries that have got a lot of contact with the rest of the world, but it's so that's a threat to the rest of the world, but it's really because it's spreading so rapidly, causing so many more cases than we've seen. We've seen in this half year
more cases than we saw all of last year, and last year we saw more cases than we were seeing before. И во спортот, австралиската брекденсерка Рейчел Ган, позната како Рейган, на социјалните мрежи зборуваше за нејзиниот контроверзен настап на Олимписките игри. Рейчел Ган ги загуби сите три надпревари на Олимписките игри во Париз, а настапот предизвика и негативни реакции онлайн и на некои медиуми. Од Австралискиот Олимписки комитет предходно остро ја критикува онлайн петицијата, во која се напаѓа брекденсерката, нарекувајќи ја, цитат, вознемирувачка, погрешна и силеџиска. Во петицијата се тврди дека Ган формирала собствено раководно тело за брекденс за да се квалификува за Олимписките игри и го злоупотребила финансирањето и се бара извинување од неа и од шефот на австралискиот тим во Париз, односно шеф де мишион Ана Мирс. 36-годишната австралијка вели дека омразата понад преварот ја погодила неа и нејзиното семејство и побара од медиумите да ја почитуваат нејзината приватност. Hi everyone, Reagan here. I just want to start by thanking all the people who have supported me. I really appreciate the positivity and Од најновата курсна листа денеска, еден австралиски долар се менува за 0,60 евра, 0,66 американски долари и 36,73 македонски денари, додека еден американски долар се менува за 55,52 македонски денари, а 1 евро за 61,03. Стиснете, ми се допаѓа, споделете, коментирајте. Следете ја SPS на Македонски на Facebook.